почитувани војници, професионалци, почитувани граѓани. Ви уверувам ке го вратиме достоинството што го заслужува армијата на Република Македонија. На војниците ќе им обезбедиме најсовремени професионални услови за работа. Ке го решиме нивниот екзистенцијален и стамбен статус за да можат мирно и фокусирано да се посветат на една од најодговорните, но и најблагородните задачи одбраната на граѓаните и нашата држава. Ќе обновиме опремата на АРМ, како што и доликува на една армија на земја кандидат за членство во НАТО. Никогаш повеќе војниците и АРМ нема да бидат на ова понижувачко ниво до кое што ги доведоа лошите и погубни политики на Никола Груевски и неговите кадри. Видовме каде не донесе постојаното кратење на буџетот за одбраната и време на за време на катастрофалните поплави во Скопје. Испливаа на површина сите проблеми на армијата за кои што укажуваме во континуитет. На терен беше упатена жива сила без минимум основна опрема, без гумени чизми, кабаници, дополнителна и резервна униформа, без основен рачен работен алат. Зошто? Нека објасни министерот за одбрана господинот Јолевски во каква состојба е опремата на инженериските единици кои требаше да биде на терен со механизација за време на поплавите. Според информациите кои што ги имам од круговите на армијата, тоа било невозможно бидејќи опремата е во катастрофална состојба, до толку што не може да биде изнесена на терен, а камоли да се оперира со истата. Ете поради оваа вистина, што не може да ја изговори министерот Јолевски, бараше да се изгаснат камерите за време на едно од неговите интервјуа на една од националните телевизии. Генералите молчат. Зошто? Зошто молчат токму тие кои што своите кариери ги изградија во самите инженериски единици на армијата, а денеска се токму првите луѓе на генералштабот на армијата на Република Македонија. Почитувани, по 11 декември доаѓа ново време кога потребите на граѓаните ќе бидат на врвот на приоритетите. АРМ ќе стои гордо во редот со останатите светски армии. На тоа Социјалдемократскиот сојуз се обврзува со својата програма.